Во средните училишта денеска се спроведува третиот уписен рок за запишување ученици во прва година за учебната 2016-2017. Во првите два уписни рока, најголем интерес постоеше за гимназиското образование, а веднаш потоа и за медицинското и економското училиште. Според конкурсот на Министерството за образование и наука, во Битола за учебната 2016-2017 година, можност да се запишат имаа 1850 полуматуранти. Во минатиот уписен рок во јуни се пријавија и беа примени 130 ученици, односно седум нецели паралелки, како што планиравме. Значи, има уште слободни места и сега во овој уписен рок има во сите профили слободни места. Интересот за упис во Техничкото училиште Ѓорги Наумов во Битола е ист како и во минатите години, со оглед на тоа што во ова училиште се изучуваат струки кои на пазарот се помеѓу најбараните во моментов. Интерес најповеќе има во електротехничката струка за техничар за компјутерска техника и автоматика, во машинската струка има за техничар за компјутерско управување. Послаб е интересот, можам да кажам, многу слаб за тригодишното образование, така да имаме многу мал број на ученици кои што се пријавија. Бројката на завршени деветоодделенци во Битола е 867, на што се должи и помалиот број на новозапишани во средното образование. Училиштата кои нема да ги пополнат местата утврдени со конкурсот што го објави Министерството за образование и наука, ќе продолжат со запишување ученици до 31 август. При пријавувањето, учениците треба да достават пријава за запишување, која може да ја подигнат од училиштето и е бесплатна, оригинални свидетелства од петто до осмо одделение и извод од матичната книга на родените.